Во рамките на акцијата Ова е Македонија, денеска сме во обиколка и посета на три населени места, Големо Конјари, Мало Конјари и Беровци. Со денешната акција ги запознаваме местните жители, дека продолжуваме со акциите и со оние проекти кои што навистина нив им значат многу. Тоа е во доменот на инфраструктурата, во доменот на водоснабдувањето и сите други проекти кои што треба да ги реализираме ова 2023 година. Денеска конкретно прашањата најмногу се сведуваат на инфраструктурата, се разбира онај дел каде што локалната самоуправа веќе има остварено склучување на договори. Имавме можност вчера конкретно и да склучиме договор со изведувач кој што е за рехабилитација на огромен број на улици, се разбира не се заборавени и населените места. Приоритет му се даваат на веќе пресно што треба да се изведат оштетените или делумно оштетени, али и рехабилитацијата се сведува на некои ново проектирани улици.